Делегација на општината, предводена од градоначалникот Џика Стојановски, ја посети збратимената општина Решетари од Република Хрватска, со цел да се разменат искуства во начините на подготовка, аплицирање и реализација на проекти со средства од фондовите на Европската Унија. Како што информираат од Илинден, општина Решетари е трета општина во Република Хрватска по искористеност на средства од ЕУ. За таа цел, делегација на општина Илинден беше запознаена со реализацијата на проекти во областа на комуналната и патната инфраструктура, образованието, енергетската обнова на јавните установи, заштитата на животната средина, како и во други области кои што се финансирани со средства од Унијата. Од Илинден додаваа дека посетата претставуваше големо позитивно искуство за општина Илинден, бидејќи областите и големината на проектите што се реализираат во општина Решетари се во голема мерка слични со областите и потребите за реализација на проекти во општина Илинден. Искуствата се во насока да се имплементираат проекти во општина Илинден со цел обезбедување на одржлив локален економски рамномерен развој и просперитетна иднина на жителите. Поради што општината веќе има подготвено и изработено техничка документација, проекти и апликации во вредност од 11 милиони евра.